Драго сум Елена, поведник на хакатонот организиран од Max System. Овој проект ми беше потребно да го изработам 7 дена и беше одлично искуство за мене, научив многу нови работи и благодарна сум на Max System за оваа прилика. Здраво, сум Дарија Нула, фронтенд девелопер во Max System, исто така член на жури комисијата за React хакатонот што го организира Max System. За победник на овој хакатон ја одбравме Елена, поради тоа што имаше најдобро структуриран код, JavaScript конвенции исто така запазени на ниво и сите requirements што ги зададовме беа исполнети. Најголемата цел која што сакаме да им ја дадеме на студентите е шанса. Шансата да испежбаат, шансата да научат. Овој пат го организиравме првиот надпревар во програмирање заедно со Max System, една од најголемите IT компании кај нас. Многу ми е драго и сакам да ја искористам оваа прилика да се благодарам на Max System за тоа што им даде шанса на нашите студенти и за тоа што нашите студенти започнаа со пракса и ќе започнат својата фронтенд кариера.